Општина Виница ја започна постапката за изработка на проектна документација за изградба на покриен и отворен пазар на местото на досегашниот, на просторот на стариот плоштад. Со оглед што досега не постоеше техничка документација, целата активност стартува со тендерската постапка со која се бара проектантска фирма што ќе изработи основен проект за новиот пазар. Според спецификацијата во тендерската постапка, градежната парцела на која ќе биде лоциран новиот објект е со вкупна површина од 2522 метри квадратни, од кои површината за градење е 1540 метри квадратни. Од проектантот се бара да предвиди објект со приземје и три ката, при што на приземјето би се задржале постојните деловни простории. Секој од изградените катови ќе има по над 1500 метри квадратни бруто површина, односно вкупната корисна површина што би се добила ќе изнесува повеќе од 4800 метри квадратни. На првиот кат е предвиден простор наменет за продажба на јајца, млеко и млечни производи. На вториот кат треба да се намени простор за трговски единици, додека на последниот е предвиден паркинг простор за лесни возила со пристап од североисток преку рампа или платформи. Вкупната предвидена височина на објектот е 14 метри, а во повикот за тендерската постапка не е нагласена проценетата вредност за изработка на основниот проект. Заинтересираните проектантски фирми можат да се пријавуваат на јавниот повик што го објави општината најдоцна до 22 август. По овој рок, откако ќе биде избран проектантот и со него ќе се склучи договор за реализација, тој ќе има обврска во период од три месеци да го изработи основниот проект. По тоа, локалната самоуправа ќе има поконкретна претстава колку би чинел новиот пазар, за да може да ја планира финансиската конструкција и изворите за нејзино финансирање.